Малсор Даши и Армен Трина се уште се водат како исчезнати полицајци во Косово. Повеќе од 20 часа нивните тела ги бараат долж реката Лепенец и во косовскиот, но и во македонскиот граничен појас. Во потрагата вклучени се специјалните косовски полициски сили, тамошни пожарникари, граничната полиција од Македонија, но и населението од Качаник. Формиран е кризен штаб токму на местото каде се случила несреќата, на околу 3 километри од македонската граница. Ова откорнато дрво која ја претекнува реката Лепенец е првата точка која кризниот штаб ја лоцирал како место преку кое не може да помине човечко тело. Се наоѓа во македонскиот граничен појас и е на околу 10 километри од провалијата од која излетало полициското возило со двајцата косовски полициски службеници. Течението на реката Лепенец оди по стрмни удолници обраснати со дрвја, корења кои може дополнително да ја отежнат потрагата, но и да ги заглава телата кои е очекувано да бидат исфрлени на површина. Местото каде излетело службеното возило цел ден беше обезбедувано со полициски ленти, голем број на специјалци придружувани од амбулантни возила. На терен пристигна и премиерот на Косово Рамуш Харадинај, кој рече дека ќе побара дополнителна помош од неговиот колега во Скопје Зоран Заев. Дури 2 километри од реката се неконтролирани, но исто така ќе биде необходно да се пребарува и во Македонија. Јас ќе побарам од Заев помош од Македонија. Ќе останеме близу до нашите колеги од полицијата и со семејствата и се надевам дека добрата вест ќе не изненади, но сепак овде гледаме сериозна ситуација. Освен нуркачки екипи за спасување, потрагата се одвивала и од воздух. Се уште не е откриено како полициското возило излетало од патот Хан Елези и Качаник. Министерот за внатрешни на Косово Бејт Ушгаши на терен порача дека се уште не се познати причините кои довеле до сообраќајната несреќа, а која се случила на пат со лоши услови за возење.